Оризари го чествуваше празникот на селото Свети Атанаси Велики. Многумина го слават како куќна слава, а оние кои што го носат името на светецот го слават својот именден. По повод празникот се отслужи света архиерейска литургија, на која учествуваше митрополитот Брегалнички Иларион во сослужение со свештеници од Брегалничката епархија. По светата литургија митрополитот Брегалнички одржа пригодна беседа, изврши литија околу храмот, го благослови и пресече празничниот леп. Посебно ја потенцираше работата на црковниот одбор, кој што го обнови овој храм и понатаму продолжува со негово реновирање. Поголем дел од својот живот го поминал Свети Атанаси во прогонство за вистината, но никој пат, иако бил изложуван на разни маки и искушенија, никој пат не се откажал од Христа. Секој пат го бранил православието и вистината за верата православна. Би сакал и да се заблагодарам на една група вредни луѓе кои што многу вложуваат овој храм да се разубави, да се возобнови, како што и сами гледате дека храмот година од година не може да се препознае каков беше и каков е, и се надевам дека ќе продолжи тоа темпо и се уште поубав ќе биде храмот. Црковниот одбор, составен од верници од населбата, целосно ја смени фасадата на храмот, ја поплочи внатрешноста на црквата, започна со фреско сликањето. Во теке реализација на втората фаза од уредувањето, каде што во теке обнова на подпорните ѕидови, како и хортикултурно уредување на дворот. Ние се уште продолжуваме со активностите, кога ќе се стопли времето, продолжуваме со изградба на ѕидовето, а потоа и уредување на дворот. Ова ни дава сила да продолжиме и понатаму, се додека не ја завршиме како што треба работата. Донации доаѓаат од наши луѓе од селото, од градот Кочани, наши селеници од странство. Иде полека работата, но може на нас ни треба уште 3-4 евра за да довршиме оваа фаза. Тоа значи комплет изградба на ѕидовето и хортикултурно уредување на дворот. Покрај хортикултурното уредување на дворот на храмот, според проектот за обнова на црквата Свети Атанаси во Оризари, е изградба на влезна капија од западната страна на храмот. Инаку, црквата посветена на Свети Атанаси е градена во 1848 година, потоа делумно разрушена, за повторно да биде изградена во 1876 година, а фреско живописана во таванскиот дел од страна на тајфата на Исаија Макаровиќ од село Гари Дебарско, кој со својата тајфа престојувал во Кочанско. Од 55 икони колку што се наоѓаат во црквата во Оризари, 17 се наоѓаат во регистарот на регистрирани икони на Заводот за заштита на спомениците на културата во Македонија.